Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3. Во оваа емисија Вест информираме за големата трагедија што се случи во Бугарија, во која животот го загубија 46 патници. Владата денеска прогласи тридневна жалост. Поради тешката сообраќајна несреќа на македонскиот автобус во Бугарија во кој загина 46 патници, владата прогласи тридневна жалост. Од владата информираат дека за деновите на жалост се прогласени вторник, среда и четврток. Владата во моментов одржува седница со која преседава првиот вице-премиер Артан Груби. Во страшната сообраќајна несреќа кој утринава се случи во Бугарија, загинаа 46 патници на автобусот на Беса Транс кој се враќа од Истанбул. Најмалку 45 лица загина во тешка сообраќајна несреќа во која се запали македонски автобус на автопатот Струма, јави БГНС. Во автобусот патувале 52 лица. Меѓу загинатите има 12 малолетници, меѓу кои и двајца близнаци. Во несреќата загинали возачот. Преживеале 6 лица кои биле сместени во болницата Пирогов во Софија. Во Пирогов се сместени 6 лица, сите се со изгореници на лицето и горните дишни патишта, двајца се со изгореници на дланките, а другите имаат рани. Луѓето се во тешка травма, изгубија роднини, деца. Тие скокале од прозорците на автобусот, па од тука доаѓат и повредите, изјави професор Маја Агирова, раководител на клиниката на изгорениците во Пирогов. Автобусот синоќа нешто по 21 часот влегол пред граничниот премин капитан Андрево. Околу 3 часот се случила сообраќајната незгода на автопатот во правец Софија Благоевград. Автобусот е со македонска регистрација, потврди началникот на потривпожарната служба Николај Николов. Според списокот што го објави компанијата Беса, преку Алсат во автобусот имало патници од општина Девар. Ќе почекаме причините за несреќата да ги кажат стручните служби. Настраданите не се само од Скопје, туку се од повеќе места. Сите се граѓани на Северна Македонија, од повеќе националности се, но има и еден граѓанин од Прешево, Србија, кој заедно со вереницата од Куманово биле во Истанбул на прошетка. Во листата видовме дека има едно лице со белгиско државјанство, извави премиерот Зоран Заев, кој денеска заедно со министерот за здравство и за надворешни работи Венко Филипче и Бујер Османи ги посетија 7-те хоспитализирани во болницата Пирогов во Софија. Одговарајќи на новинарски прашања, Заев рече дека се уште не се знаат деталите, иако имал информации дека тие се думина што преживееле. Кога несреќата настанала, успеале да го скршат прозорецот кај задните седишта. Ќе оставам на бугарските експерти да ги кажат анализите за причината на несреќата. Живите имат впечатоци како тоа се случило. Ако ние политичарите тоа го кажуваме, може да настане проблем. Не може премиерот на Северна Македонија да каже дали брзината била соодветна или дали бил исправен автобус. Тоа ќе го кажат стручните служби, експертите и професионалците, нагласи Заев. Информацијата за несреќата, тој како што истакна, ја добива во 3:30 часот ноќеска од премиерот Стефан Јанев, а потом му се јавил и председателот Радев. Министерот за надворешни работи Бујар Османи изрази благодарност за брзата реакција на бугарските здравствени власти, како што изјави Османи по посетата на болницата Пирогов. Во Софија, сите 7 хоспитализирани кои ја преживеа автобуската насреќа се навреме згрижени и стабилизирани. Се очекува по еден ден и два да бидат префрлени во Скопје. Имаше брза реакција од страна на бугарските здравствени власти. Сите патници се навреме згрижени. Дадена е прва медицинска помош. Сите се стабилизирани. Очекуваме да останат 2 дена, за да можеме да ги префрлиме после во Скопје, рече Османи. Сите 7 повредени кои по сообраќајната несреќа се хоспитализирани во болницата Пирогов во Софија се во стабилна здравствена состојба и никој не е животно загрозен, соопшти министерот за здравство Венко Филипче. По посетата на болницата заедно со премиерот Зоран Заев и министерот за надворешни работи Бујар Османи, Филипче истакна дека само еден пациент е со скршеници поради тоа што треба да се направат дополнителни анализи и да се утврди дали ќе биде потребен хирушки зафат. Сетивме пациентите, станува збор за полесни повреди, санирани од нашите колеги, за што сакам да изразам благодарност.
Се договоривме да бидеме во контакт овие денови за поцелосно стабилизирање на состојбата. Пациентите да ги префрлиме на третман во Скопје, изјави Филипче. Председателот Стево Пендаровски изрази најдлабоко сочувство до семејствата на загинатите и повредените во сообраќајната несреќа што се случи ноќеска во Бугарија. Во овие тешки мигови изразувам најдлабоко сочувство до семејствата и блиските на сите лица и наши сограѓани кои ги загубија своите животи и беа повредени во стравичната сообраќајна несреќа која се случи на територија на соседна Бугарија, напиша Пендаровски на својот Facebook профил. Во деновиве на жалост што следува посакувам мирен покој на душите на починатите и побрзо закрепнување на повредените, пишува Пендаровски. Сочувство упати и председателот на собранието Талат Џафери и сите други министри и лидери на политичките партии. Председателот на собранието на Република Северна Македонија Талат Џафери упати сочувство до семејствата на загинатите во тешката сообраќајна несреќа што се случи утрово во Бугарија, во која има најмалку 45 загинати македонски државјани. Тој исто така посака брзо оздравување на преживеаните во ова тешка сообраќајна несреќа. Тешката трагедија што се случи денеска наутро во Бугарија е почувствувана длабоко и во Дебар. Дебарчани со сочувствуваат со болката на загинатите по трагедијата. Исто така посочуваат брзо оздравување на преживеаните во ова тешка сообраќајна несреќа. Медиумите ги прилагодија своите програми, а откажана е драмската представа Тартуф, што беше предвидена да се прикаже во јавноста во Центарот за култура. СВР Охрид во Охрид информираше дека реализирани се повеќе контроли во сферата на сообраќајот во Охрид, Струга и Дебар. При засилени контроли регистрирани се и проблеми во сообраќајот. Полициските службеници затекнали стационирале 70 возачи на моторни возила внатре и надвор од населените места кои користеле поголема брзина од дозволената. Така според портпалон на СВР Охрид Стефан Димовски, превземени се соодветни мерки против 24 возачи во Охрид, 30 во Струга, 8 во Кичево и 8 во Дебар. И во наредниот период нагласува портпаролот Димовски, ќе продолжат контролите за безбедност во сообраќајот. Со наведените контроли видно се намалуваат проблемите во сферата на безбедност во сообраќајот, нагласува Димовски. Сдруженијот Опорака, која делува во Дебар, организира еднодневна екскурзија во Тетови гостивар со членовите на сдруженијето. Председателот на Опорака во Дебар, Беки Маме, информираше дека ова еднодневна екскурзија е со лица со интелектуална попреченост. Според него, екскурзијата е во рамки на годишната програма што ја има сдруженијето Опорака. Тој исто така посочи дека во рамките на годишната активност, ова сдружение реализира и повеќе други активности, како што се тркалезни маси на позиција на ова категорија на лица, предавања како и едукација, а ме исто така потенцираше дека Сдруженијето Порака од Дебар е едно од 20 сдруженија кој се дел од Организацијата Порака во Скопје. Фудбалерите на Дебарскиот второлигаш Кораб во рамките на 11-тото коло има средба со екипата на Воска од Охрид. На градскиот стадион во Дебар, Дебарскиот второлигаш играше нерешено на средбата со Охриѓани 1:1. Кораб по овој надпревар се наоѓа на четвртото место од табелата на втората фудбалска лига Запад. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!